brzo. U lito ubava. No kažete mi, gospodar, što najlošo može da me snajde ko odbijam li brakat so Demetar? Затоа што атинскиот закон, што ник... Тој нема смисла за каков да е суд. Ти слава ти вршам работа и среќа им давам. Да, тоа ми е мојта, тој весел скитник сум, мојта за Омерон и аз се што правам. А! Јебла жмица и ступа умор за, кога дојде спиран и го најде власт од крва. Од бол, тој се уми, ради, гърди, моли. А ти са таз, се ради, Не мой.